Јас сум Магда Матраковска, моминското презиме Тинтоска. Вие сте првата генерација пред 60 години која заврши медицински сестри и акушерки. Како беше? Првата генерација сме средно медицинско со акушерски смер. Во тоа време акушерки немаше во Прилеп. Имаше со нижо образование и благодарение на директорката Василка Бранковиќ и другите, Брашнаров доктору и други, тие по иницијатива нивна, по барање нивно, се бараше во Прилеп да се отвори средно медицинско училиште, затоа што да биде стручно. Значи, родилките да имаат прво збринети, здравствено да бида прихватени сите и плюсто стручно да бида породени. Колку бевте, колку завршивте, колку се живи? Па вака сега, прва година бевме запишани 41. Како што течеа годините, прва, втора, трета и четврта, завршивме само 18. 18 завршивме. Од тие 18 имаме доста починати, а имаме и кои што не се способни здравствено за сега моментално да присуствуваат. Ние бевме многу ситнати, истресени, значи многу тие исклучиво што беа со вистинско знаење завршија, а другите сите поназад останаа. И тие завршија само поназад, зато завршивме само 18. Бевме толку стручно подготвени, што вистински сами водевме раѓања. И то се распространивме низ цела, тогаш беше Југославија, низ цела Југославија. Наши ученички се вработија во Љубљана, заминаја во Шведска, заминаја во Швајцарија, потоа во Пула, во Скопје и сите станаја каде што отидоа, сите беа главни сестри на оделение. Толку, значи, бевме подковани со знаење и многу му сме благодарни за сетото, ама и то многу допринесува и самите тие професори кои нас вистина не обучуваја, за вистински ние да бидеме акушерки. И ние бевме толку храбри, а некои по селата отидов. Јас се, например, конкретно работев 3 години на село. Имав 360 раѓања за 3 години. Тие 360 раѓања, меѓутоа, сите ми беа опфатени. И сега се големи, пораснати, дури не покануваат и на свадби. Дома ги пораѓавте? Дома ги пораѓав. Прво одев лично како акушерка, ќе ги посетам, патронажна посета, сите ми беа запишани уредно, знаев кој месец, кога треба да се породи, како изгледа бременоста нејзина и сето тоа. Ние фактички изигрававме многу стручно, а можда и позитивно, а може и негативно. Сме рискирали, значи. Сум благодарна сега што се собравме и благодарение на директорката на медицинско и благодарение на овие млад свет, а иначе сум тажна затоа што сме веќе моите колешки ги нема. Меѓутоа сум среќна што и вие самите ќе се сложите дека светот останува на младите. Ние веќе одиме, значи сме си дале своето и сега, значи, искуството наше може го пренесувавме ние на сите генерации на некој начин. Која е вашата порака на младите? Пораката моја е: младиве, никогаш, ама никогаш немојте да ја скратувате на смевката на пациентките, на болните. Затоа што и да ја штедите. И добрите зборови, и насмевката, тоа е најубавото нешто за болниот. И вие самите ќе се сложите дека болниот има само една желба. Има една желба да оздрави, а додека здравиот повеќе. А друго една препорака би му порачала дека, со обзиром на тоа ние сме од најстарите, животот да го замисла како платно бело. На него тие да бидат креатори, уметници, цртачи, да пишуваат добри дела,
И секогаш, оти вие сами знаете дека луѓето се препознаваат по добрите дела. Јас сум 19 години пензионерка. И имате ли некаква врска сега, еве конкретно со професијата која што цел живот сте работели? Вака да ви кажам, јас многу сум среќна што ги доживеав овие години и со професијата моја се гордеам. Се гордеам и кога ќе сретнам некои млади, толку ми се пријатни. Еве, погледнете вие сами, еве, овие младиве, нешто стварно преубаво. Преубаво. И му препорачувам секогаш да се добри, да слушаат и да бидат вистина коректни и да си ја сакаат професијата. Оти ако не си ја сакаш професијата, стварно многу си изгубил тука. А ние влеговме, ние веќе навлеговме во душата ни беше нас веќе таму во професијата. И затоа ние се докажавме и немавме смртни случаеви. Јас работев на село, сама работев со општи лекар. Меѓутоа ни еден пороѓај не беше, имаше и патолошки раѓања. Меѓутоа бевме спремни ние. Спремни бевме, со еден збор речено, сето тоа да го реализираме, да го дотераме. И Гемиле дури сум водела. Гемиле имам водено. Отидоа во Австралија и ми пратија покана за насвадба. Јас сум Катерина Јакимовска, а моминско ми ја работиш. Катерина, вие сте една од двете што сте тука, што славите 6 годишнината од матурата или од почетокот, би рекле. Какви се спомени за професијата имате низ години? Професијата сум си ја сакала уште пред да се запишем во училиштето. Јас се запишав в економско училиште и 2 месеца одев во економското училиште, дури чекав да се отвори медицинското. Медицинското се отвори на крајот на октомври месец. 61 62 64 дипломирам. 18. Од тие 18, докторот Брешнаров, кој беше прв гинеколог во Прилеп, не одбра успех по себе. Нас не спремаја за теренски акушерки. Не само во болницата што ќе бидеме акушерки, туку ако има потреба да одиме Маријово. Јас имам појдена Маријово со хеликоптер. Во тоа време медицината оди секогаш понапред и понапред, а сега мислам дека е многу полесно, затоа што има секогаш има гинеколог со нив за да му помогни. А ние сами по 24 сати дежуравме и сами. Многу. Јас сум имала и да плачам и да ја пораѓам. Струјата ќе прекрати. Аспиратор немаш, не можеш бебето да го аспирираш. Трчат налево, надесно со свеќи, со лампи и така завршивме. Важно сум многу задоволна, можда затоа што си ја сакав многу професијата и цело време во родилна сала работев, од запослување па до пензионирање. И инструментарки бевме сами во операциона сала. Од тука ќе излеземе па ќе пораѓаме. Така, тешко, ама сладко. Многу е весело. Која е вашата Нашето порака? одделение беше највесело, затоа што раѓаш нов живот. Како што ми рече колешката, и јас му препорачувам на помладите да се ја сака професијата и да биде многу пажливи во сето тоа што го работа. Оти тука се 2 животи во прашање. Секој случај, ние многу бевме подковани со знаење. Епизиотоми шијавне, сами. Мислам, не спремаја за терен, за да бидеме така. И колешки наши низ цела Македонија имаше. Кратово, Куманово, Скопје, не распрсна е на сите страни. Од вкупно околу 770 ученици во нашето училиште, 545 се од здравствена струка, од нив 272 се медицински сестри. А другите? Другите се од физиотерапевски техничар, имаме фармацевски техничар. Интересот за запишување во здравствената струка е навистина голем.
запишуваме ученици со минимум 70 поени. Најголем е интересот за профилот медицинска сестра. Вонредното школување на воздравствената струка, за жал, од некаде март 2023 година е ставено во мирување. Значи имаме многу голем интерес за препис на дипломи од здравствена струка, во просек по околу 10 и повеќе годишно, и исто така многу често медицинските сестри кои што веќе се иселиле во држави надвор од Македонија, бараат да им се направи фонд на часови за да можат таму да работат каде што се поедени. Денес во нашето училиште се одржа еден необичен настан, не секојдневен настан, тоа е прослава на 60 години од матура на првата генерација од Средно медицинско училиште во Прилеп, акушерски смер. Иако се присутни моментално, за жал, само 2 дами кои што својот животен век го поминале како акушерки, сепак нивниот ентузијазам и нивната силна желба да организираат една ваква ретка средба вроди со плод. Иако нивниот број е многу мал, тие сепак се собраа во училиштето, од чии што клупи потекнале некогаш, да им го пренесат она што го доживеале и она ни што поминале како акушерки во текот на нивниот работен стаж. Самиот чин на завршување на Средно медицинско училиште пред цели 60 години е за поздравување и предизвикува восхит, затоа што во тоа време било многу тешко да се заврши дури и основно училиште, а не пак средно, особено за девојчиња. Меѓутоа, тие ученички во тогашното медицинско училиште сигурно имале силна желба за учење и голема волја да се занимаваат со оваа професија, која што е една од најхуманите и најпосакуваните професии.